Здраво, како сте? Денес ќе ви покажам како правам домашна гранола. Јас прво започнав, па ми текна да снимам. Ставив овесни снеговки, три чаши и јаткасто овошје. Јас ставив бадеми, индиски ореви и обични ореви. Потоа додадов две-три лажици сусам, две-три лажици лен и две-три лажици чија семе. Сето тоа се меша и откога ќе го измешаме, го тргаме на страна и во посебен сад ставаме кокос, ванилин шеќер и мед. И јас ставив цимет. Тоа е по желба. Од кокосот се става две-три лажици во зависност од количината што ја правите. И мед исто така две-три лажици и се става во микро за да се растопи и да се соедини медот и кокосот. Откога ќе се растопи, јас додадов цимет малку и се меша сето тоа да се соедини. Потоа се сипува во садот со состојките. Повторно убаво се меша. И откога ќе се измеша, се става во плех обложен со хартија. Убаво се порамнува и се става во рерна на 160 степени Целзиусови, 20, 25 минути, 30, во зависност од вашата рерна и колку сакате да биде печено. Еве го готово. И се чека да се олади. Кога ќе се олади, можете да додадете по желба суво овошје. Јас додадов брусница и суво гроздје. Може кајси, може било што вие што сакате. И потоа се собира во тегла. Јас имам повеќе гранола за многу денови. Обично за доручек си правам со неа. Еве ќе ви покажам еден мој доручек. Ставам јогурт, овошје свежо и од гранолата. И тоа е тоа. Мојот доручек е готов. Фала ви што гледавте и се гледаме во друго видео.